Бидејќи е исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам дека претресот е завршен. Ве потсетувам дека именувањето на заменици на министри се врши со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Имајќи предвид дека во салата има повише од 61 пратеник, полноважно може да се гласа. Предлогот за именување на заменици на министри во Владата на Република Македонија го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Вкупно гласаа 67 пратеници, од нив 62 пратеници за, од гласањето воздржани гласаа пет, а против нема ниеден. Констатирам дека предлогот е усвоен. Кога ќе заврши. Кога ќе заврши. Врз основа на резултатите од гласањето, констатирам дека доктор Беким Максути е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за одбрана. Доктор Агим Нухиу е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за внатрешни работи. Оливер Ристовски е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за правда. Доктор Арта Точи е именувана за заменик на министрот кој раководи со Министерството за надворешни работи. Доктор Ширете Елези е именувана за заменик на министрот кој раководи со Министерството за финансии. Магистер Кире Наумов е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за економија. Власте Димковиќ е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Доктор Гоце Чакаровски е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за здравство. Доктор Висар Гани е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за образование и наука. Доктор Елми Азири е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за труд и социјална политика. Магистер Дејан Павлески е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за локална самоуправа. Владимир Лазовски е именуван за заменик на министрот кој раководи со Министерството за култура. Александар Бајдевски е именуван за заменик на министерот кој раководи со Министерството за информатичко општество и администрација. Магистер Ремзи Мехмеди е именуван за заменик на министерот кој раководи со Министерството за транспорт и врски. Магистер Јани Макрадули е именуван за заменик на министерот кој раководи со Министерството за животна средина и просторно планирање. Дозволете ми од мое и ваше име да им го честитам именувањето на замениците на министрите и да им посакувам успешна работа. Констатирам дека со именувањето на заменици на министри во Владата на Република Македонија, на замениците министри во владата од претходниот состав кои не се именувани им престанува функцијата.